dovevo un nuovo video Denesca chi grame dorne Denesca pack ne avevo un Denesca o ti pack igra pack o questo non esiste dentro igra con YouTube live ci stiamo con 2.5 milioni questo se chiamate tornate episodio esce per 4 ore non posso fare per te di nice i od toga ništa ne se promeni. Tako da, ajde da kopame. Čekajte samo malce da vidimo koliko imam iskopano. Imam iskopano 191 blok. To je premalce. Moramo da kopamo se da varam 5 ili 10 varima. Da vidim, možno, danas će izlizat 3 videa. Jedno video ovako, nema pak da ima Mining Simulator 2. Tuk ima Soul Blade Surfers. I od to će pravila serija od Soul Blade Surfers. I će vidi i ova. Ке имаме и тако сериал. И утре ке има 2 видеа. Ке се патрат да има 2 видеа. Денес ми е слободен дено и зато снимам вака. И извините малце по-слабо, шо ме слушате, а ти забарав да ги клам слушалките. Ама сега ки клам ко ке собереме 30 блокови. Ајде, ајде, ето. Значи сега ќе продаваме и сега јас ќе ги клам слушалките. Значи сега ги кладам слушалките и ајде да продолжим да играме сега. Ово ме слушате, оти кладо слушалки и имам микрофон, а прето немав ни слушалки, а ни микрофон кладо. А, не! Не! А, дајавме да хайден треш. Е, вака. О, пет крши ме ние. Значи, ова ќе искршиме. Ајде. Че да видиме ове колко ќе треба да имаме блокој за да отвориме. 5000 имаме. Брзо дадиме. Брзо. Горе, горе, сурфейс, сурфейс. Брзо да купаме работи. Брзо. Јој. Земиме. От 3000 ќе займе. И останалото 4950. А ја имаме бекпекс. 1200. За 1200 ќе купиме нов бекпек. То, ајде да видиме само сега колку нашиот 12. Одиме сега да копаме овде. Значи, одма како напредваме. Ајде, ајде, сега да копаме. Вуп, вуп, ајде бе. Ајде, копаме прејак. Бик, шо ми се да си... Ајде, продам овај, пак ќе одиме да копаме. Одиме... Зошто не... Аааа, сега спајкем се клава. Се праје ова. Неке 50% е клано. Стоп! Ајде бре, одиме! Уху, одиме! Да копаме овде. Има руди! Па да, има руди. Заборев јас. Дека овде има руди за копање.
И от него можем да заработим по едно 300. Да. Айде, бонус дава 80. Не бани беше то. Айде, бонус, още бонус. Още коски. Айде, фосилс. Фосилс. И аз мисля, нека 200 и нещо ке заработим. Айде сега малце да покопаме. Надолу. Айде. Айде. Цап, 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 цап. Булна да взема. Айде, цап, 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 цап. Денес има 3 видеа, само да знаете. Ова видео кога ќе излезе за некои 5-10 минути. Тогаш и ќе ја снимам. Мислам, по некои 20 минути ова кога излезе. Па по некои 5-8 минути ќе почнем да ја снимам ова. Оти ќе морам да зборвам со еден другар мој. Нема да биде тој во видео. Може и ќе биде, само да немамо да учено што ќе играме заедно. Ајде, силвер. Ајде. Сега да ископ. Иначе, извините, што јас ви велев. Пишете во коментари како ви се мијата. Јас ги немав уклучено коментарите. Да ми пишете. Стварно извинете. Извинете. Прифатаме кај се. 1338. Ова е реално. А, не, погрешка. Сакав усвърши да видам колко е делата. Items. Дай да... Чекай. Урес. Дали сакате да изкористиме еден код? Айде ки изкористиме еден код, зашо много ни дава. Той код вака е. Update. 5. Вака. Сега добијавме супер лаки буст. Видете са. На 30 минути добивавме. Ајде. Чекајте, мислам нека use item. Ајде сега. Да видиме. Use item. Ајде. Уибуст. What? Сега направив. Зашто ни го нема? Ни го нема то. Ај пак ќе напишеме. А, редем. Чекајте. Update 5. Редем, редем. Дали сега го имам то? Чекайте малце. Да имам още един код. Мислам дека така беше кода. Ето. То е кода. Айде сега. Изкопаме до 310 и може да видите край на видеото, не знам дали то ќе види край на видеото, ама може да и ќе види. Да, дефинитивно ќе види. Ова да изкопаме до 310 и ќе види край на видеото, ја спуштам, ја клавам ова, друго клавам видеото со Байсурферс ке се... Ништи и... Ке снимаме тоа со Subway Surfers. Ајде.
Stone. Ajde. Gold? Da, gold. To mi dava 175. Ja se čujem skut kada je gold ovde. Znači, skoro niko što se pojave gold ovde. Ajde. Fossils. Silver. Šta stori? Ajde se ga odim na sel. I koliko dobijam? 1117. I to ako bih izvoj video, sa nevam nikad više dopadna. Dokoliko bi se dopadna, stavite like, share i subscribe. I ne se gledamo u sljedeće video. Poslijemo ovo video.